претставници на медиумите, почитувани граѓани, гласањето во текот на денешниот ден помина мирно и без посериозни нарушувања на јавниот ред и мир. Институциите на Република Северна Македонија покажаат дека можат да организираат мирни и демократски избори, како што и доликува на земја која наскоро ќе биде членка на НАТО и е на пат за членство во Европската Унија. Дозволете ми да им честитам на граѓаните на Република Северна Македонија и на институциите за одлично спроведените избори за претседател. Им се заблагодарувам и им честитам на припадниците на Министерството за внатрешни работи, кои ги преземаа сите мерки и активности изборниот процес да помине во демократски и фер услови. Во текот на денешниот ден, досега регистрирани се четири фотографирања на гласачко ливче, сторителите се приведени, а регистрирано и едно оштетување на гласачка кутија од лице под дејство на алкохол во Новаци. Во село Кучичино регистрирано е лице кое делело рекламен материјал со еден од кандидатите за претседател и за тоа е известено јавното обвинителство. Дозволете ми на крајот уште еднаш да им честитам на граѓаните за денешниот мирен изборен ден, покажаниот демократски капацитет. Република Северна Македонија покажа дека може да организира европски избори. Исто ви се заблагодарувам и на вас за информирањето правовремено и објективно на јавноста во Република Северна Македонија.